Дали владата поддржува вметнување на етничката припадност во личните карти? Оваа дилема се отвори откако во јавноста се објави мислењето на владата во однос на законските измени, во кои се наведува дека нема оправданост за ваква промена. А од друга страна, премиерот заевели дека тој ги поддржува предложените измени. На седница одржана на 9 февруари, владата донела мислење во кое се вели дека во Македонија не е предвидена постапка за утврдување на националноста, односно етничката припадност на граѓаните, пред се заради фактот дека станува збор за лично чувство, за припадност на одредена заедница на граѓанинот. Нема посебна евиденција која е во надлежност на одредена институција, од каде би можеле да се добие наводениот податок, се вели во мислењето на владата. Прашани на што се должи разликата во мислењето на владата и ставот на премиерот, од Илинденска појаснуваат дека Заев изнел политички став и тој не треба да се поврзува со она што е наведено во мислењето и дека сепак разврската на процесот околу предложените измени ќе зависи од собранието. Таков заклучок донесе владата, но во меѓувреме се појави предлог за вметнување на етничката припадност во личните карти. Премиерот веќе го соопшти политичкиот став дека вакви предлози имаат поддршка затоа што сме мултиетничка држава. Северна Македонија треба да биде горда на уставот од каде што извира мултиетничкото општество. Таа насока не треба да постојат дилеми зашто етничката разноликост на земјава не прави препознатливи во светот и сме пример за соживот и за поразвиените држави. Против измените и преседателот Пендаровски, вели доколку политичките партии се согласат за такви измени, тој ќе го подпише указот на законот, но лично не смета дека треба да стои етничката припадност во личните карти. Не постои демократска држава во светот во која постои етничка или религиозна припадност. Мене не ми пречи. Не мислам дека тој закон ако биде донесен со таква одредба ќе ја растури државата, ниту дека ќе има негативни последици. Лично не се согласувам, но ако го изгласаат во таков облик, јас ќе го подпишам указот. И ако не се согласувам, тој детаљ да стои во личните карти. Предлог измените на законот за лични карти кои што ги поднесе БЕСА, кои веќе се во собраниска процедура, освен СДСМ и ВМРО ДПМН ги поддржува и ДУИ. Лидерот на партијата Али Ахмет денеска оцени дека нема ништо лошо доколку граѓаните имаат право да си ја декларираат и етничката припадност. Тоа е не прашање кое што е дискутирано претходно, дали треба и етничката припадност да стои во личните карти или па само државјанството, тоа е прашање кое што е во процес на институциите и секако дека го поддржуваме. Против измените се Демократскиот сојуз на Павле Трајанов и особено Левица, која што поднесе над 1200 амандмани. Кога и како ќе продолжи собраниската процедура, токму поради ова останува неизвестно.